Како членка на Сојузот на средношколци и потписници на декларацијата во соработка со мисијата на ОПСЕ во Скопје, ќе работиме заедно на кампањи за подигнување свест со цел да се едуцираат младите во врска со родово, но и генерално насилство, како и последиците од истото. Кога инвестираме во образованието на девојчињата, инвестираме во нивната безбедност, нивното достоинство и нивната иднина. Ги обучуваме наставниците да спречуваат насилство во училиштата, да им помогнат на момчињата и девојчињата да станат свесни за штетните норми и да им садат храброст за справување со секој чин на насилство. Самата декларација, која што дава еден сеопфатен пристап од подигнување на свеста до конкретни акции и обезбедување поддршка за младите жени и девојки, да дадеме еден системски одговор на родово базираното насилство и секојдневните предизвици со кои што се соочуваат младите жени и девојки. Со фокус на менторските сесии кои што ги одржуваме во средните училишта, малку повеќе и подиректно да разговараме колку е значајна поддршката и солидарноста за секој кој што се соочува со различни типови на насилство, но уште повеќе ќе ни биде значајно тоа што заеднички ќе застапуваме за промени во законите, во политиките, но уште повеќе во културата на неказнивост. Ne do të vazhdojmë në një mënyrë më të koordinuar të punojmë për dhunën me bazë gjinore, duke shfrytëzuar mediumet të cilat ne i kemi në dispozicion në organizatën tonë, të cilat janë të krijuara pikërisht për të adresuar dhunën me bazë gjinore. Prandaj edhe si Union jemi të kyçur edhe në një rrjet më të madh të shkollave të mesme në nivel të Evropës dhe bashkarisht do të bashkëpunojmë që barazia gjinore të jetë në nivel të lartë. Важно е младите да имаат стварно во секоја заедница, во секоја општина, младински центар кој што ќе им понуди сервиси и услуги кои што се базира на нивните потреби и интереси. Значи, денес во Македонија има околу 13 младински центри, иако се предвидува во врска за секоја општина. Се потребни зашто така младите ќе знаат дека некој ги слушнал, дека имаат они потреби, дека некој ќе им даде стварно сервис, услуга, конкретен младински центар кој што ќе одговори на нивните потреби.